Вечерва, почитувани присутни, среќен сум што имам можност да ви соопштам уште една убава вест. Пред малку добивме и официјална дозвола за објавување на информацијата од италијанскиот гигант во индустријата за машини за печатарска индустрија Дијатек, дека донеле конечна одлука за изградба на нивен капацитет, нивна фабрика во зоната во Скопје, која ќе има директни 200 вработувања и поголем број индиректни вработувања. Нека е Ирлија! Денеска и тие го објавиле тоа на својата веб страна. Ви благодарам за сета поддршка досега, зашто без вас, без вашата досегашна поддршка, ништо од ова немаше да се случи. Но вечерва не сме тука да говориме само за минатото, туку заради новата, реална и мощне силна понуда за наредните 4 години. Минатиот труд, учинокот во минатото е само гаранција дека тоа што сега ќе го ветиме за наредните години ќе биде реализирано. Од 2006 година успеавме заедно да постигнеме конкретни резултати за нашите сограѓани. Не бевме совршени, но едно знам. Работевме ѓаволски многу. Работевме и се боревме до последен атом. Не се штедевме, зашто баравме, бевме и сме свесни за одговорноста која ја имаме и довербата која ни ја давате. Стоевме рамо до рамо до вас и со вас. Но како што знаете, нашата задача беше тешка, а беше дополнително отежната и од светската економска криза и од европската должничка криза. И тоа не е изговор, тоа е сурова реалност. Нашата борба продолжува. Нашите цели остануваат исти. Силна Македонија, просперитетна Македонија, Македонија која ќе отвара нови работни места, ќе гради и ќе се грижи за своите граѓани. Кога дојдовме во владата, невработеноста изнесуваше 38 проценти и илјадници семејстви страдаа. Се зафативме со битката и вистинскиот успех стана видлив. До денес успеавме да ја намалиме невработеноста за 10 процентни поени. Дали е тоа доволно? Не. Дали може и подобро? Да. Но помошта да се создадат околу 120.000 нови работни места во последните 7,5 години е потврда на напорната работа на сите наши граѓани во целата земја. Денес се обврзувам дека во текот на нашиот следен мандат ќе работиме на создавање на нови 64.000 работни места. Ова ќе значи намалување на невработеноста за дополнителни 6 процентни поени. Имаме прецизна агенда за создавање на овие 64.000 нови работни места. Прво, напорно ќе работиме на поддршка на бизнисите во Македонија, на фирмите во Македонија. Ќе обезбедиме поволности за вработување, особено за вработување на нашите млади луѓе кои сакаат да работат. Второ, ќе продолжиме со нашите активности за привлекување на странски инвестиции, покажувајќи му на светот дека Македонија е отворена за бизнис. И трето, ќе вложиме максимални напори да ја одржиме нашата економија силна,